Кардиоваскуларните болести, како и невролошките нарушувања, се најчестите симптоми кои се јавуваат кај пациенти кои прележале COVID-19, констатира доктор Александар Петличиковски од Комората за заразни болести. Истите може да траат со месеци, а може би години. Долгите COVID симптоми многу малку или воопшто не се присутни кај лица кои примиле вакцина.